Земено. Влегувањето на Амди Байрам во владата е разбрано во целата јавност, но и владината коалиција. 25-годишниот партнер на СДСМ, партијата за целосна емансипација на ромите, смета дека е абсурд да се коалицира со партија која правела малверзации и со човек кој има криминално досие. Ние се боревме против таквата личност да го снеме од политичката сцена, сега го враќаме пак меѓу живите. Очекуваме дека ќе ја промени одлуката премиерот Зоран Заев, затоа што се работи за лице кое долго десетина години ги малтретираше ромите во Шуторизари, ги малтретираше нашата партија ПСЕР. Говорите и постапките на Амди Байрам за време на децениското коалицирање со ВМРО ДПМН се уште се паметат. Секоја година почесни гости на изборот на ромска убавица беа високи функционери на неговиот коалициски партнер, па и самиот лидер. Ако ова може да се смета за забава, некои изјави може да се сметаат за клевети и навреди лично за сегашниот премиер. Ако прво ќе му дојде погребот, ќе биде у кардиологија таму, ќе го удри инфрак после неколку дена, таму ќе му одиме на посета. Байрам не штедеше навреди и за симпатизерите на Шарената револуција. А за неговите дела поврзани со изборни измами се говори и во бомбите што ги пушташе самиот Заев. За слични дела некои личности веќе се на обвинителна клупа или понесоа морална и политичка одговорност. Амди Байрам е цар, бе. Шопре. А? Шопре. Неждат Мустаф Јовај се жалеа што му направил Амди како ги поведов. Не што му направил? Што ќе сака викам, а? Предпоставам има дел таква. Нарим избирачкиот список беше прочистен заклучен со крај на 2011, така? Да. Би зел сите умрени во 2012, што се? По список. И? Би пушил лојќе да гласа во нивно име. Владините портпароли Ходжа и Бошњаковски велат дека тие известуваат за активностите на владата, но не и за преговорите меѓу владините партнери. Премиерот Зоран Заев вчера даде изјава дека пратеникот Амди Байрам останува во парламентот каде што е пратеник и дека тој не влегува физички во владата, односно нема да биде функционер тука. Така што тоа е дел од коалициската програма и одлука на коалиционите партнери. Вчера премиерот Заев ја изненади јавноста со информацијата дека покрај БЕСА и ДПА во владата влегува и сојузот на ромите. Партијата ќе партиципира во пониските ешалони на власта.